Ниту пандемијата со COVID-19 не ја запре трговијата со луѓе, туку напротив се зголеми бројот на жртви и лица изложени на ризик. Жените и девојчињата се особено жртви на ова модерно робство, велат експертите. Согласно последните статистички податоци од Меѓународната организација на трудот, повеќе од 40 милиони луѓе се наоѓаат во модерно робство, од кои 25 милиони се присилени да работат, вклучувајќи во глобалните синџирина на снабдување. Трговијата диспропорционално влијае на жените и децата. Канцеларијата на Обединетите нации за дрога и криминал препроценува дека 7 од сите 10 жртви кои што ќе се откријат на глобално ниво се жени или девојчиња. Една третина од нив се деца. На порастот на трговија со луѓе особено влијаат јавните и приватните синџири на снабдување, аутсорсингот на стоки и услуги како еден од начините со кои што компаниите ги намалуваат трошоците за производство. Ова остава простор особи оние со глобални синџири на снабдување да бидат изложени на ризик да придонесуваат за практики на трговија со луѓе со цел принудна работа и злоупотребата на детскиот труд во различни сектори. Загрижува фактот што трудовата експлоатација го зазема првото место. Од минатата година во Република Северна Македонија драстично е зголемен бројот на откриени жртви, 48, од кои 39 се идентификувани како жртви на трудова експлоатација, така што трудовата експлоатација започнува да го завзема првото место по однос на бројот на идентификувани жртви на трговија со луѓе. Според Несторовска, токму угостителската индустрија е една од областите која е многу ранлива за трговијата со луѓе, и особено кога станува збор за сексуалната експлоатација, присилна проституција, слугување и принудна работа во хотелиерството.